мајка. Бабо, кога си родена? 32. Каде? Во село Бамбуќи. Костурско? Костурско. Колку бевте во фамилијата дома? Колку беме? Тате, мама, четири браќа и јас пет. Пет, шест, седум. И баба беше, ама отиде порано, пред борбата. Татко ви што бил? Свештеник. Дедо Јани? Дедо Јани. Гичев. Гичев. Свештеник во село Бамбуќи. Бамбуќи. Костурско. И у Олишчар работеше. И село Олишчар. Беше пред. Како ви беше животот во детството со браќата? Добро, многу добро. Многу добро беме. Фамилија прочуена. После кога фатија војните? Војните ко почнаа, брат ми Пандо, брат ми Панајот Гичеви, дојдоа за тука војната ко беше, 45-та. Тука се бореа со балистите, со таквите, скришно градеше. Пандо дојде еднаш на селото ноќа. И фашистите разбраа. Ама татко ми расото како го имаше и него го зави, а бурандарите на Скољето беа. Ама поминаа од село на село, па го испрати и па дојде тука. И тука се бореше, до се ослободија, после рекоа, ајде, со тука бригадите, секој ми вели Долната Македонија, таму ќе ја ослободиме. Дојдоа таму, шо ќе ослободи ништо. Ношја дојдоа, одеа градеа, одеа градеа. И дури си дадоа животите. И Пандо. Тука беше Демиритин. Демиритин, што се вели? Демирија имаше, Демиритин. Полиција? Не, тука. На партизаните. Аха, офицер. Не знам како се вели македонски. Офицер, офицер. Демирија, цела Демирија градеше скришно и ноќа, и мама му велеше. Илегалец. Пандо, Панде бре, шо правите бре, Панде бре? Се погрчите бре. Е продадоте бре Македонија бре. Како мр, мамо, е продадовме, вика. Тие не знае Македонци, заш имаше и Грци што се бореа тука. И Грци и Македонци. Не знаат тие македонски, зато зборуваме, вели, да знаеш, да разбереш. И ноќата градеа тие, одеа на село, вие, јас и стор. Татко ми, оше од италијанците, го фатија, кога беа италијанци. Го тепаа, го чинеа, зашо беа двата браќа партизани. А тука беа. Од таму го донесоа, го затворија. Го затворија татко ми И не ми се има. Го донесоа на село Загоричин. Таму го држеа маџирте, фашистите. Дајте толку лири, ќе го пушиме, дајте то, ќе го пушиме. Баба главно отиде, зве од познати. Дајте, молим те, ќе ги вратиме, молим. Отиде, му и даде на маџирте парте и од таму го пушија на костур. На костур лежеше доста време. А мајка ми одеше, се да заврша не оди. Мајка ми одеше секоја неделя Алишче да го преслеква на затворот на костур. И од таму едно утро, како одеа со жени пълно. И тој што беше најлошо Лјакополо, тој беше главатаро. И пулее, и држеа, држеа, дур да помине, да дојде. И му излегоа и фатија, мајка ми ја фатија, и жените други фатија, и тета Опа фатија. И кладоа на да седне. И му вели то кучето, Лекополо: „Авти, не авти, авти. Ова е ли, ова? Ајде“, му вели. И тој, едно куче, ама наредба му даде на војникот. Со пушката, со кондако, да, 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 му скрши главата. Тече. Крв се наполна шимиите се. Звисто. Која е крпата? Нека течи куче, дека ми ујдоа, а брат ми Дини па загинат. Дека отиде син ми, му вели, крвта, нека ој и мојта, му вели. Од таму звеа на Горници, село Горници. Таму на сколјето, на сколје ворандарите со камејна, зашо искрши џамоите, без џамои, сколје, таму ги затворија и со камејна маџирите шо фргае. Не знаеа де да се скрие. И од Куманичево имаше, и други села имаше таму, и мајка ми на затворо, и глава скршена, и шо да клај, шо да стори. Само попо, свештеникот од Горници, се знаеа со татко ми и секоја рано му носеше чај. Мама беше болна од стомахот. Тој не оставаше. Еден чај рано, рано. Еднаш го фатија и на него. Остане капцовиса, му вели. И ќотак му дадоа и на него, назад не знам. Ја држеа, држеа, слезеа долу на подрумот. Кажи. Кажи, ќе ти дајме, ќе ти кажеме, ќе ти пушиме. Па младите од селото шо беа, шо работаа за партизани, и тетко ми и други, собрани на затворот, на костур. Кажи, кој е на организацијата? Кој соработува со качапљаите? Качапљаи биле. Му вели, не знам, му вели. Јас сум една жена болна, му вели, не знам. А едниот партизан, другиот партизан. Се измеша. После. Тука беше Панди. И, ама, толку лири, извај лири, ќе ти дајме вие лири, кажи кој е. На кој да кажа, вели? Зет од сестра, све наши деца. Брачеди, едно, друго, све наши деца. Едно со друго, селото мало беше, ама сите беме. Не знам ништо, му вели. Ама, клај му го пиштол тука. Сега ќе те утепам. Утепавте ме. Дека ујдоа деца, синој ми, нека ода и јас. Ме колјте, ме сечите, јас не знам ништо. Јас сум една болна жена, му вели, и ништо не знам. Мама не му каза ништо. Ја држеа, држеа, а на то време, што беше мама затвор, Јас и брат ми најмалјо, 11 години беше најмалјо. Дојдоа, е запалија куќата. Маџирте, горенски. Е запалија куќата. Останаме се двата сирачиња. Една тетка од селото на зве на прибер. А оттаму ја држеа, држеа мама, после ја пушија. А на то такво, на сколието, пред то, видиш, со селото дојдоа Маџири горенски и на собраа на сколието. Сите тие наказаните фамилии. На собраа на сколието и накалдоа по колена да седиме, така да не видиме. А видов јас пламен од куќата, ќе вида, та боли, куќа гори. Ме чукна по главата, седна. И еве, запамти, не бе, порано тоа беше. И излегоме во овој ен комшија на сеното шо беше, и кога му запалија куќата, виде ќе изгори и излезе. А тие изгореа седум куќи и седум племни и плечкосаја првен извеа и му подневаа чорапи, едно, друго, од куќите све креваја. И на сливките, шо велеме таму. И овој излезе од сеното, отвори вратата. „Излевате, вели, излевате.“ Излегуваме, де ќе ојме, де ќе ојме, мама затвор, тате затвор, на еде куле го донесоа. Дајте толку, се судеше на Костур, оттаму на еде куле. Заш децата, браќата беа партизани. Колку години беше затвор у Еде Куле, дедо Јане? 10. Години. 10 години. И кога го пушије, после секој ден да се јавува. Дали е тука или дека е. Заборавам. Кај е Дино? Коста, кај е Коста? По овците е, мамо ми вели. И рекоа нешто за мене. И ми вели мама: „Крши глава, бегај, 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 кај знаеш оди.“ Де да ода? Сколето полно брондари. И јас преко казано, дека линна куќа казан беше. Преко казано ќе одам на пројдрото. Му велам: „Прај шо ќе праш да ме скриеш“, му велам. И ме клава на аржајнето, аржајне шо имаше, така. Првиот пат ме скри. Видоа, не видоа, избегаа. Ај сад, ако дојдоа, па: „Не можа, не можа, не можа.“ И ко виде, кај изгореа куќата, ко виде панди свети куќата, и му вели: „Јас ќе одам“, му вели, „дај ми демиријата, ќе ја земам и ќе одам“, му вели. „Ама, пандо, немме такво. Немме заповед сега, на вечерта беме, сега да се вратиме назад не можеме. Можете, не можете, јас сам ќе одам. Две очи им таму“, му вели. „Татко затвор, мајка затвор, братја, брат ми Дини загинат. Ќе одам“, му вели. И само: „Не можеме, не можеме.“ И една таква прррр направи со полюволто, џом, му испаднаа плячките шо и крваа. Избегаа. На вечерта дојде главното, на деда на носи, на планината. Ка поминате? Поминаме со рупла, со се. И после дојдоа тука, панди и Дини, не, Панди Јоти на Југославија. Најмладиот брат овците ги пулеше, дур не беа звени. И кажа дој да зема храна и ноќе и да оди, да му носи на партизаните. Стално, многу време така правеше. Една ден се научи, па од шпионите селски. Се разбраа дека вој ги храни партизаните. И го фатија Калето, Калето го велеме. Горандарите и дојдоа, колку влезе во овците и пасеше, и влезе натре, дојде: „Бине, мама му вели, бине, ќе ми направиш неко чудо.“ „Мамо, гладни се, мари, мамо, вели, гладни се, гравота, мамо, да му донесеме да касне, саборе.“ И почнаа да пуке. Го овие селото почнаа да пуке. И овој брат ми на сна ми, на Јоти, бере најмами. „Блажо, Блажо, бегај, Дини, бегај да бегаме, бегај, бегај.“ Тој се предаде. Си остана живо. Ово бега, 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 од тука до таму, да влезе на мисиријата, да се скрие, на реката го пукнаа. „Ах, дете на мајка, мама. Ах, за тебе пукнаа.“ Почна да вика, да грми. И да седи таму, пласнат цел ден. Баба главно дојде, не, таа лоша пушката што ја чу, мама му текна. Детето бегаше, го фатија. И дојде баба ко торба сендуко, не кажува на мама, зашто болна беше од стомакот. Изве алишчата да го стори, цел ден да го држе на реката. После, поливолто, како го веле, на вратата, клавано така да не излееме. Мама, јас и Дори. Да не излееме надвор. Цел ден плаче дома, пусти, не знаеме што става. Ај сетне, му текнало квечеринта, го звее, дојдоа, имаме еден трендафил на куќата, од надвор, и една скала, Панди беше меракли да цвеќа, цвеќа. И ја клаваше, кога ујдоа партизани, почна да паѓа. Кој да една леса, скала како леса, ја звее таа и да го зеве од таму, да го донесе на гробиште. И таму да го донесоа, дојдоа, ајде, мајката, сестрата и братчето да дојде. На звее, на донесоа горе и почнаа да му изваве арвила, кај вели тие, Фотинија. Арвилата, нови џам да му изваве. И му вели мама: „Остај куче, кај ќе гние детето, таму нека гние и ти“, му вели. Данк на мама по главата. Ништо. Се бациме, се сториме за нигде. И си дојдоме. Така отиде Дини. На борба. Негован, на Негован. Леринско, мислам, не. Таму погина. И не му знаеме шо, ни гроб, ни ништо. На Панди? На Панди. Не му знаеме ни гроб, ни ништо. Дојде цело архиџио, главатарте, да ни направе чест. Ние на друга куќа, на селянка на зве сетне. И мајко, та не знаеше грцки, разбираше, ама не сакаше да зборува. Мајко, херој роди, вика, ама шо да правиме, борбата така, како Пандо никој немаше. Прв беше на војната, вика, прв беше, затоа се изеде го. И тој загина, и сетне пукни, ако сакаш. А и после дојдоа на собрание, а не ме оставаше. Панде, земи е Мона со тебе. Земи е со тебе, Мона ми викаа дома. Земи е со тебе. Не, не. Со тебе нек се, мамо. Со тебе нек се. И дојдоа на собрание за Пандо фатер, вика, ќе ош у Мадарка, демек мајка на деца, бегалци. И така. Едната комшика: „Леле, на тебе сакам да го пиша, на тебе другата, на тебе све комши.“ И по планините на носеа, ношеа, ношеа, ношеа. Авионите врве, грме озгоре, плаче дечињата, мајките со нас дојдоа да на испрате. И после авионите врте, а понатака казано гори, каде ќе врте авионите, ујдоа на Габреш, таму се растоварија. Не пукнаа тука. А децата плаче, плаче, врте. „Легните, партизаните, легните, не мрдате, не плачете, не“, ни правеа. Малечки деца. 6 годинки Стојко. Стојко не, Ристо беше 6. Стојко беше помал. 5, мислам, или 4. Стојан Киселинов? Киселинов. Зора, мала. Мајко, мајко ми викаше Зора. Сите мали на мене ми собраа. Е, сетне ујдоме на Романе, ни уторија такво поношја. Дојдоа, на звее шо ќе земеме, една слечетина и една емболија, мама, да се покрите, деца, да се покрите. Како ќе се покриеме? Дојдоме до Желево. Ова, дојде едно партизанче, му вели: „Дај“, му вели. Мене не оди, Стојче не оди. После на децата по планините. Крени го едното тука, другото таму. Силни беме, селски деца. И на грбо и на то, дур на дупи ни да ојме. И то дезерто, стражата таму беше. Се полеше стражата, ама партизаните: „Ќутите, ќутите, да не плачете, да ќе напукне.“ Влегуваме на дупиње, шо ќе се иде. И тука војна беше, немаше ни едно ни друго, ама на убава куќа што накладоа. И едно сираче остана, без татко, и ќе стане, ќе бега. Дојде, ни правеа такво, кај ти е? Не знам кај е. А каква одговорност ти биде? Го фатија, ми го донесоа. Циле, Циле. А бре, шо сакаше да бегаш, бре? Не може. Па побогати деца не избегаа, му вели, ти сиромашко, кај одиш, му вели, кој, ни татко, ни мајка имаш дома, му вели. Кој? Но држаа, држаа. Тука ни даваа како таа тортата, така, по едно комаче. И ко дојдоа возот од Романија, договорено, толку деца таму ќе одат, толку деца таму, сите држави отвори пат. Само за партизаните му затвори Тито. Ко дојдоа ранети на то Катланово. На Катланово, му затвори вратата. А сетне ни отвори, дојдоа сестрите. Гата, гата, гата. Леле, мацка ни веле, мацка ни веле. Гата, мацка. Плаче децата. Немојте, не плачете, не плачете, не знаат, тие не знаат македонски, ние не знаеме романски. На донесоа на царскиот палат. Ени кревати така да седнеш. Оп, оп. Ќе ми собере сите малечки. Стојче, Ристо, Зора, тие имаше моите. И две сестрички па од вујна ми брат, и тие, и други, и други. Накалдоа арно, поминаме таму. А за татко ми 10 години затвор. Дојде, ја направи куќата, ја направи све. И вој, порастеа децата сега. Сега нема што да правиме. Испуши по факултетите. И во на, како се вели тој град, кој не се го заборави. Дори таму. И грцките, Грци главатари имаме. Му веле: „Од брат ми немам абер“, му веле. „Кај е брат ми, кажете ми“, му веле. На архејијата таму. „Брат ми кај е?“ Тие печалеа да го пуши на Грција. Му направија такво, с кришум, и калдоа на возо и пушија дома. Ко отиде, мајка не, на затвор, куќа изгорена. Плачи, плачи, шо сакаше куќа да ош, шо сакаше да земаш вредната. И така останаме. На Романија добро, добро поминаме. Да дој не јадиме, клај многу деца, голема таква. Клај да јајме, не јајме. Не јајме. Кажа дој директор: „Дече но манкач, дече но манкач, шо сакаш, шо велиш, шо велиш.“ Сетне се научиме. „Не јајме ние такви работи“, му вели. Се, ем такви, ем не јајме мамалига со куј знае шо. И се шо да прави? Леле, ќе се разболе толку деца, како ќе правам? И се дојдоа ипиротки, од Иперо. Жени, стари, скршни. Со фамилиите избегаа или како, кој знам. И викнаја тие да ни готве. Да веш јадејне децата. Радва се директорот. Аша, бун, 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 бун. А, момче, заш не јадиш? Заш не јадиш? Гајрат да му праве. Па и еден главен Грк беше, ама цела фамилија молте па е. И по дете на дете одеше. Да јајте му, да јајте да сте здрави. По грчки му велеше, знае грчки, децата знае. И така поминаме. Отидоа сетне на сколите, високи, шо ќе правиме ние, напушија по да работаме. Бе работаше на Џелезара. На понедоара на Џелезара. На пумпите да турбаме тако, трета смена, масло, таму шо работе, работе, а и после ко дојдо на Флорика, на текстилна, ова Гена беше главна, Бог да прости. Тука ко дојде на текстилна работа. Јас веја на слика, му вели на директор, ова ми е брачета, му вели. Еве и разбоите, насликаја тоа Романци. И разбоите работа. Вели, да, да работа. Знае, заш да научиме, вели. Знае све, четири машини работа му, вели, трака, трука, да не знаеш на кога да фатиш. Ќе состори савалката, ќе посечи толку. Леле, ајде се да нижиш да правиш. И така. А за тате реков. Дојдоа сестри романски, одма на две и на Донокое. Од каде отидовте за Романија, бабо? Од каде? Од Битола? На возот? На Која година? О, Дупини, како вели? На Дупини седнаме една недела или две недели, така. И од таму дојдоме на Битола. Од Битола дојде возо на Битола. И на две сестрите одговорни и на донесоја на град Синаја. Таму на сместија на собите. На спратовите. Малите долу, горе на поголеми, по такви, на царски палат, Синаја, прв. И кога слегоме од возо, на две сестрите и на носе долу на избата. Таму имаше лекари. Одма на бањата на Донокоја. На избањаја и од таму лекар да на прегледа, заш не идоја болни деца. На прегледа, ко ујдоме право, како грдеше возо, така и мешаше. Децата, то се измешае. И носе, по десетина деца носе. На избањаа нас, на сторие и на облекое, нејни алишта, наши ни извее, на климата, на то, ни направе. И на донесоа на собите. На собите мешани деца од разни села. И плачиме, плаче децата, вике, грми. Сите, заш беше то така соградено и згради, згради околу. И сите Романци, леле, Грците и коле, вели. Толку шо викаја децата. И се, директорот се буба по главата. Шо ќе правиме, шо ќе правиме? Носе од другата долу кула, носе таков преведувач, Панајоти, Панајоти. Дојде Панајоти од соба на соба, од соба на соба, дојде кај мене. Добре, вели. Децата плаче, малечки се. А ти шо плачеш? Ти голема си, шо плачеш? Шо плача, уште толку плача. Плача, му вела, татко затвор, мајка затвор, два браќа загинати. Тука децата се измешани. Дојде едно, и ја не требаш така да мачам. И граби и пусти, ама не се чине. Како размешани? Размешани. Слезе долу, му вели на директорот, вака и вака и вака. Од селата се размешани децата и не ги познаве мајките. Слезе долу и долу па наслегаме на салата, дека таму на исто такво филмови дека се даде. Извеја децата таму, сите од собите. И се дојдоа нас да на зеве. И на клаве, едни по едни, едни по едни, така. И кога отворија, да плачеш, не така. Отворија вратата, како агънцата трче по мајките, така децата трчаја. Едната болна, другата. Ме грабе, ме чине го таму, ваму. Немате стра, немате стра, немате стра. Правиме гајрат. Киселинов Стојче, Киселинов Ристо, Зора Папо Козма, татко му Олмото го зве на партизаните, се утепа на Зора. Шо човек убав беше и умен. И едно комшиче, Панајоти. Дори, Дори го викам по селото. Две сестрички, Маре и Лјопе. Магда и, ај, малечката најубава беше, како се вика. Две сестри. Не ми текнива како се вика. Леле, највеќе на него го загажија. На донокое, на собите и се грижеме за децата. Е, од година на година почнаа да расте. Тие поголемките порастеа, идоа по школите, по градовите и донокое. Е, тие помалите шо останаја, па ние и држеме. Останаја колку? Не мога многу. И убаво поминавме на Романија. Ама на почетокот не јадеме, не правиме, ма не чини тоа да го кажам. Донокоја мајки од то и почнаа да готве, да праве наши јадејна и почнаа децата да јаде и директорите да се смее, да се радве дека децата јаде. Дали учевте тамо и на кој јазик учевте, како школа имавте ли? На кој јазик се учеше? Дали, ние? Да. Дали учевте грчки или македонски? Не, помалите. Помалите. Не учеме, мислам. Затворени беме на... Не, не, после дали учевте, на кој јазик учевте? Романски и плус... Е, и романски, тие деца што идоа по градовите. Или грчки школа? Не грчко. Не грчко, како романско. Имавте ли грчиња со вас? Не. Не, само македонци бевте таму. А ве викаа романците, пошто не знаеа од почетокот дека сте грци. Не знам. После разбраа и почнаа македонци да ве викат. Аха. Деца, внуци, аманет ви оставам, да се ја чувате Македонија. Македонија натопена со македонска крв. Браќа, таткови, се загинати има. Да се ја чувате Македонија, аманет ви оставам. Македонија една е. Да не ја смените никогаш. За неа дадоме жртви. За Македонија живиме. Сакаме да биди соединета. Не рекол. Шо знам, не си Господ да рече. Кога ќе рече Господ. А сега колку имаш? Сега имам колку и заборави, и годините и заборави. Колку, отприлика? 87. Да. 87 во април ќе ја завршиш. Во април 87 ќе ја завршиш и ќе влезеш во 88. 90-та? Уште малку и 90-та ќе дојде. 90-та. 89-та, 90-та. 89-та. 90-та. 90-та. 91, 92. Охо. До 100, мајче. Ако биде да биде округло. Кај оште има? А, дека, ама... На 80 ојме. Не, мајко, на 90 ојме. 87-ма, 88-ма, 89-та, 90-та. А, така. Не, па уште три. 90-та. Да. 90-та повеќе ќе живам? Сеа не сме Господ да кажеме. Аха. Уште две имаш до 90-та, не се секирај. Уште две години и влегуваш во 90-та. Да. Да. Шо се па ти две години, ситница? Да си ода при татко, при мајка, при Оф. При дечиња, при Ламбро. Го најдов се тефтерче, слика. На тефтерчето слика. Шо тефтерче беше. На другата страна, на крајот, мене клавано. На нејно тефтерче. Па те носел? А. Слика твоја носел. Носеше. А ти забораваш и да го спомниш. Како би? А, чат пат у годината два пати. Ќе го спомниш, инаку тате и мама. Ти по тате и по мама. Е, по тате и мама, така. Е, ме и уште си девојче, тате и мама. Тате си велиме, тате и мама. Ош поарно тате да му викам. Мара добар беше главниот, ама отиде. Не се излечи. Кој, мајко? Ламбро. А. Оди, бре, на лекар, бре, немаш сила, бре, немаш сила, силата ти спаѓа. Оди, бре, на лекар. Ако сакаш, оди, тргај. Така е, виж. Оди, ако сакаш. Не сме по лекарите. Јас не ода. Јас не ода, јас не ода и отиде. И отиде, така е. Е, тоа ми е гранината. И тогаш имаше и лекарство, и лекари. Имаше све. Се имаше. Да не оди. Сега тешко нас. А бре, ќе те види лекарот, шо, колку лекари ме видоа мене. За бубреци, за то, за во, све. И тебе нек те виде. Ако сакаш, оди. Не ти веля не, оди. Јас не може да одам на лекар. Не можеш, можеш на бутел да одиш. Па си отиде, си се спаси, шо? Отиде, за нигде. Е, за нигде, сите таму ќе одиме. Ни мајка, ни татко, ни никој. Мајка му и татко му, отидоа, мајко. Отидоа. Мајка и татко му бара. Отидоа. Господи Боже. Та и од симитката ќе згора малку, ксни си, ако ти оди. Шо? И од симитката, вика, малку касни, тоа мекото внатре шо е. Вадеше супа. Е, па, мамо, само супа не може да се јаде, мора малку и да џвака вилицата. Имаш милиброд со мармелатчето, ќе си исечеш кришка, намачкај си. Кој ќе ти сака душата нешто благо. Е, имаш, се имаш. Само треба да сакаш. Ето тоа. Е, па сега. Полека, полека. Ти стаса, сакаш уште? Нека, мама. Сигурна си? Еу. Како ќе ми сакам? Македонија, Македонци сме. Шо да правиме? Македонија, Македонци сме. Шо да правиме? Само веля. Децата партизани ујдоа, татко ми плакаше. И срцето го фати, за малце ќе одеше. Поп човек на затвор да го кладе. Зашо? Варено шо е, меко. Како за баби стари. И нигде го нема, нигде, нигде. Бабакова лемона, бабакова лемона. Како се научи тој така да пиши? Гичева нема. А тука ми дадоа едни такви, гичева лемона. И така имам.